Оно што имаме да го порачаме, фактички веќе кажано во сите останати градови, затоа што, впрочем, во Кичево може би баш се вкрстуваат и се собираат, се акумулираат сите проблеми на Македонија, почнувајќи од лоша инфраструктура, од меѓуетнички односи, од политичка поларизација, која веројатно во овој град се чувствува и малку повеќе, би рекла, во делот на албанскиот политички блок. Така што нашата порака е она, барем мојата порака е она што ја кажувам веќе три недели, дека Левица нуди платформа за социјална кохезија, односно обединување на граѓаните врз една не би рекла партиска основа, повеќе идеолошка, социјално класна. Мислам дека овој народ овде не е среќен никога, си ги мерат лидерите знамињата, чива територија, одбележување и слично. Туку имаат потреба од конечно да тргнеме од мртва точка. Доста е веќе споменици, меморијализација на настани кои не ни се драги никому од нас. Туку гледање кон иднината. Ние нудиме поинаква иднина, јас се обидов цело време да укажам дека на Македонија и треба развој, не и треба враќање во конфликтни води, ниту влегување во нови конфликти. За жал, некои од моите против кандидати со кои вчера имав и дебата, инсистираат дури на натамошна милитаризација на Македонија, дури воено производство или учество во актуелни војни. Ние нудиме една сосема поинаква платформа и тоа е она што мислам дека е важно за секој човек кој му е доста од конфликти, од поларизација, од напади едни на други, туку мораме да почнеме работиме заедно.